искрени желби, прегратки, здравица за подобра и поуспешна година. Поклопувањето на стрелките на часовникот го означи почетокот на 2025-та, со прослава на плоштадот во Кисела Вода, граѓаните го дочекаа 1 јануари. И годинава градоначалникот Орце Ѓоргиевски организираше музичка програма за најлудата ноќ пред платото на Сала Расадник. Еден од поубавите дочеци на Нова година се случи тука во Кисела Вода, каде публиката ја забавуваа Игор Џамбазов, Куку Леле, Врчак, Владко Лозановски. На некои 2024-та им донесе радост и среќа, други пак посакуваа да ги заборават лошите спомени, со надеж дека новата година ќе им донесе поубави, како и многу здравје, среќа и берекет. Во главном работев многу, работев и за други, и за себе. Се обидував да си го чувам здравјето, но следната година ветувам дека уште повеќе ќе си го чувам. Оти на мои години веќе не е препорачливо да се седи на минус 3 и да се пее. Замрзнав! Си посакувам и себе си и на другите веќе со години. Три работи: здравје, здравје и здравје. Одлично, прекрасно. 2025-та, што ќе си посакате? Пред се многу здравје, живи и здрави да сме сите, тоа е најбитно, другото се ќе си дојде. Па, најпрво здравје, среќа, многу љубов. Што друго би посакал? Здравје, среќа, успех за сите. Пред се здравје, среќа, радост. Тоа е најбитното. За најлудата ноќ секој со своја шема, некои во домашна атмосфера со семејството и пријателите, а некои на забава излегоа и на плоштадот во Скопје. И покрај тоа што до последен момент беше неизвесно дали ќе има организирано прослава за Новата година, граѓаните славеа во центарот на Скопје, но во значително помал број од претходните години. А Нова година се славеше и на плоштадот во Скопје, каде граѓаните се собраа и уживаа во музиката на Бубојна, Ареа, Нокаут, Сара Мејс. Сите си посакаа многу среќа, здравје, пари и успех во новата 2025 година. И покрај поскромното новогодишно украсување, дел од скопјани весели и разиграни ја почувствуваа новогодишната атмосфера. Здравје, среќа, тоа. Пред се многу здравје, среќа, љубов и мир секаде во светот. Мир само да има, здравје да има, среќа да има, љубов, тоа. Само здравје, среќа, мир и чесно. Исто. Се најубаво. Оние кои можеа да си дозволат малку повеќе, најлудата ноќ ја прославија во ресторани, кафулиња и хотели. Скопјани за момент заборавија на проблемите кои ја одбележаа 2024-та и очекуваа дека овие 365 дена ќе бидат подобри од претходните.